Ова се настаните од денес. Во Охрид се случува инвестициски бум, кажа премиерот Мицковски на денешното поставување камен темелник на два значени објекти. Ке се раскине договорот со фирмата која 9 години го гради затворениот базен во Охрид и ке се избира нова фирма. Од денес целосна забрана за движење во шумите. Успешно заврши во годинешната едриличарска регата на јахтинг клубот ОЛС Охрид. Атентаторот на Трамп бил бистар, паметен и тивок ученик кој не покажувал интерес за политика. Со содржините на дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Денес во Охрид имавме сончево и многу топло време со максимална дневна температура од 36 степени Целзиусови. Во вторник над Северна Европа ќе се наоѓа центар на широко поле на низок воздушен притисок, кој што во Западна, Централна и во Северна Европа ќе услови умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и грамотевици, а локално со услови за појава на невреме. Во останатите предели од континентот претежно сончево време со појава на локална облачност. На Балканскиот полуостров, утре ќе преовладува претежно сончево и многу топло време со појава на локална облачност. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 33 до 40 степени. Во Македонија и во вторник тропски ден, ќе преовладува сончево и многу топло време со дневни температури кои што се високо над повеќе годишниот просек за овој период од годината. Минималните температури ќе се движат во интервал од 15 до 24 степени, додека пак максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од 31 до 42 степени. УВ индексот ќе има вредност 10. И во Охрид во вторник имаме тропски ден со сончево и многу топло време. Минималната температура од 19 степени, додека пак дневната ќе достигне до 36 степени. УВ индексот ќе има вредност 10. Во Охрид во среда ќе превладува сончево и многу топло време со дополнителен пораст на дневната температура до 37 степен Целзиусов. Во четврток и петок благ пад на температурите. Ќе биде претежно сончево и топло со појава на локална облачност. Минималната температура од 20, односно 19 степени, додека пак максималната дневна температура ќе достигне до 35, односно до 34 степени Целзиусови. Гледавте Метео на ТВМ по соработка со ТРП Инвест. Тамаро е 25 години охридски водички лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на нови потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Барата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока,
Unitas. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од стоте различни дизајни на Swiss Krono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен, Бауцентар, на улица Железничка. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Во Охрид се случува инвестициски бум. Продолжуваме да ги реализираме проектите кои што ги ветивме пред граѓаните, кажа премиерот Мицковски, кој денеска, заедно со градоначалникот Пецаков, фрлија камен темелник на спортска сала во Лескоец и на детско повеќенаменско игралиште во Видобишта. Фрлен камен темелник на спортска сала во основното училиште Ванчо Николески во селото Лескоец и на детско повеќенаменско спортско игралиште во населбата Видобишта. Отпочнувањето со реализација на овие значајни проекти денеска го означија градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков и премиерот Христијан Мицковски. Спортската сала во селото Лескоец, проект ветуван 30-тина години, конечно ќе излези на виделини и ќе добиваме модерен спортски комплекс, затоа што нова ќе се надоградат и уште неколку инвестиции, меѓутоа започнуваме со спортска сала, каде што не само учениците, туку и жителите ќе можат да уживаат и да се рекреираат. Втората работа е отпочнуваме на уште еден значаен суштински проект, а тоа е мултифункционалното повеќенаменско игралиште во населбата Видобишта, кое што впрочем беше и дел од мојата програма. Го отпочнуваме и денеска, фрламе еден вид на камен темелник и на тоа игралиште. Премиерот и градоначалникот беа на увити на улицата 7 ноември, чија реконструкција е завршена и денеска беше и официјално пуштена во потреба. Во септември отпочнува реконструкција на кружниот тек, така да ќе добиваме на комплетна на претходно веќе реконструираниот пат или улица 15-ти корпус, кружниото и 7 ноември, а во нарачка ни е проектот од Лескоец до Косел, да добиваме еден модерен влез на Охрид од страната на Битола. Во Охрид се случува инвестициски бум. Продолжуваме да ги реализираме проектите кои што ги ветивме пред граѓаните, истакна премиерот Мицковски. Заедно со градоначалникот, заедно со општината, заедно со надлежните во владата, заедно со пратениците од овој регион, заедно со Охриѓани, го започнуваме овој проект кој што многу значи. Јас сум навистина горд и среќен што сум дел од овој почеток, од оваа спортска сала. Градоначалникот има прилично амбициозна агенда, самиот кажа дел од проектите кои што се веќе во процес. Инаку вредноста на овој проект е некаде околу 30 на милиони денари, плюс булеварот кој што подоцна ќе го посетиме над 40, мислам дека беше околу 42-3 милиони денари, плюс повеќе наменско игралиште и така натаму, заедно со училиштето кое што се работи, еден навистина импозантен инвестициски циклус и дополнително сега со ребалансот ќе бидат предвидени средства за општините, за нови проекти, за до крајот на оваа година. Подготвени се од општината проекти за следната година. Така што тоа што со децении не било работено овде во Охрид и низ Македонија ќе биде сработено. Премиерот изрази благодарност за посветената работа на градоначалникот на општинската администрација, советниците и вети дека заедно ќе продолжат да ги решаваат проблемите и да испорачуваат проекти. Денешната посета на Охрид премиерот Мицковски ја искористи за увид на затворениот градски базен заедно со министерот за спорт Порко Ристовски и градоначалникот Пецаков. Ке се раскине договорот со фирмата која 9 години го гради затворениот базен во Охрид. Ке биде избрана нова фирма која ќе има задача во најбрз можен рок да ја заврши изградбата на овој значаен објект.
Ке се раскине договорот со фирмата која цели 9 години го гради затворениот базен во Охрид. Министерот за спорт Борко Ристовски најави нов проект за спортскиот комплекс и отпочнување на доградбата на овој значаен објект. Планот е од есен да се избере фирма која ќе има задача во најбрз можен рок да го догради затворениот базен, проект кој долги години го очекуваат охриѓани и спортските клубови. Ситуациите кои што беа тогаш и ситуациите кои што се денеска не се исти, затоа мора да се направи нов проект, да се направи нова процена на тоа колку ќе кошта завршувањето на базенот во Охрид. Она што јас можам да кажам како министер во овој ресор е дека Министерството и јас лично ќе се залагаме за што побрзо да почне со довршување на базен, затоа што Охрид заслужува базен, Охрид заслужува да не се оставаат спортските објекти така запуштени на пола повеќе од 4-5 години, ништо да не се чепне во ви, затоа во најбрз можен рок ќе направиме нова процена, ќе направиме нов проект и јас верувам дека кон крајот на летот ќе пристапиме и кон избирање на нов економски оператор кој што ќе ја продолжи изградбата на базенот. Ќе се направи ревизија на целокупниот проект и одвивањето на градежните работи на затворениот базен, а доколку се утврдат нелегални активности, ќе се бара и кривична одговорност. Ќе почнеме во најбрз можен рок ревизија на работите во базенот, парцијална само за базенот, за да не ја закочиме целата процедура за побрзо започнување до градбата, така да ревизијата ќе ни каже дали ќе има можност за кривична пријава. Ако ревизијата утврди дека има можност за кривична пријава, биде сигурно ќе ја направиме. Изградбата на затворениот базен во Охрид започна во 2015 година. Според тогашните оптимистички најави, базенот требаше да биде готов и отворен на крајот од 2017 година или почетокот на 2018, но до ден денес остана само карабина. Општина Струга ги известува сите физички и правни лица кои поставиле урбана опрема без одобрение да платат за користење на јавниот простор, а во спротивно општината ќе отстрани урбаната опрема, а трошоците ќе бидат на товар на правното и физичкото лице кои ја поставиле. Од Општина Струга ги известуваат сите физички и правни лица што поставиле урбана опрема без одобрение или решение издадено од Општината да ги измират обврските пред надлежниот орган за користење на јавен простор. Ова известување е направено врз основа на програмата за поставување на урбана опрема на територијата на Општина Струга, посочуваат од Општината. Додаваат дека на сите лица што нема да постапат во согласност со известувањето, ќе им биде изречена парична глоба врз основа на Законот за град. И тоа глоба во износ од 5000 до 7000 евра во денарска противредност ке му се изрече на правното лице, а глоба во висина од 500 евра во денарска противредност ке му се изрече на одговорно лице во правниот субјект. Глоба во износ од 250 евра ке му се изрече на физичкото лице. Доколку не одговорат позитивно на известувањето, од Општина Струга велат ке бидат принудени да им ја отстранат урбаната опрема, а трошоците за отстранување ке бидат на товар на работната единица, правното и физичко. Од денес се воведува целосна забрана за движење во шумите на територијата со која стопанисува јавното предпријатие Национални шуми во терминот од 6 до 20 часот, информира Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Целосната забрана за движење во шумите ќе трае се до проценката дека ризикот од шумски пожари е намален. Движењето во шумите ќе биде дозволено единствено со писмено одобрување издадено од страна на подружниците на јавното предпријатие Национални шуми за подрачјето со кое управуваат, се вели во соопштението на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. За непочитување на оваа целосна забрана за движење во шумите и шумското земјиште на физичките лица кои ќе се затекнати да се движат во шума и шумско земјиште, согласно член 106 од Законот за шуми, ќе им се изрече глоба од 1500 до 2000 евра во денарска противредност. Под мотото превенција за заштита од топлотен удар, деновиве полициски службеници од полициската станица за гранични проверки Кјафасан спроведуваат превентивно-едукативна кампања на македонско-албанската граница.
Посебен тим полициски службеници на пешаците, патниците во возилата и автобусите кои се наоѓаат на граничниот премин и чекаат за премин на државната граница, им делат вода за освежување и низ кратки разговори ги подсетуваат на препораките за заштита од топлотен удар и како да се однесуваат при високи температури. Ги подсетуваат на потребата да бидат добро хидрирани, да носат светла облека, да не користат алкохол пред и за време на управувањето со моторните возила, да избегнуваат патувања во најтоплите периоди од денот, да практикуваат почести застанувања под сенка за време на патувањето, да не оставаат деца или миленици во автомобилот и сет други корисни информации. Едриличарска регата на јахтинг клубот Оласа Охрид. Учествуваа 15 едрилици од 4 клуба од Охрид и Скопје. И покрај слабиот ветер успешно се заврши овогодинешната регата на јахтинг клубот Оласа Охрид. Победник во генералниот пласман, како и во категоријата One Design, е екипата Timeless Love од јахтинг клубот Акватика од Охрид, составена од 4 млади девојки, предводени од скиперот Софија Ставрева. Во категоријата минитонци над 23 фити, прво место за јахтинг клубот ЦЖГ од Охрид со скипер Михајло Арнаудов, а во категоријата микротонци до 23 фити јахтинг клубот ОЛС со скипер Никола Бараковски. Пораката е испратена и днината за заштита на езерото е во употреба на еколошки пловила едрилици, велат едриличарите. Српскиот актер Никола Ѓуричко вечерва пред публиката на Охридско лето. Програмата на фестивалот Охридско лето вечерва продолжува со стендапот шоубис на српскиот актер Никола Ѓуричко, што ќе се одржи на сцената Долни Сарај со почеток во 21 часот. Три години по многу успешниот стендап на Ѓуричко, се што сакавте да знаете за Џони, но никогаш не смеевте да го прашате, тој креира ново шоу со наслов шоубис, кое како и претходниот стендап го пишува сам. Овој перформанс доаѓа поречиси три години отсутство од сцената, како негова потреба повторно да биде со луѓе и пред публика. Шоубис на хумористичен начин раскажува интересни детали од животот на актерот и како што вели самиот, станува збор за некои нови животни искуства и знаење што сака да ги сподели со луѓето. Стефана Димитрова и Даријан Кочовски со зурли и тапани со преку 30 народни обичаи пред нивните семејства, пријателите и гостите кои дојдоа од различни краишта на Македонија, но и од Европа, се венчаа на годинешната галичка свадба. Оваа година невестата има галичко потекло. Таа и нејзиниот избраник Даријан ја продолжија дециниската традиција, која е инспирирана од желбата на жителите на Галичник да ги сочуваат обичаите на мијаците од заборав. Екипа на ТВМ телевизија беше на свадбата во Галичник, која годинава се одржа по 61 пат. Ви пренесуваме дел од атмосферата, а детите и сконските звуци од зурлите и тапаните на дебарските мајовци, како и историјата на професионалните играорци од танец во изведбата на тешкото. Радуваме за галичка свадба. Да, игравме ние и оро. Кој облече? Нашата баба.
Игравме одо и лупата паните. Потеглата Галичник. Скоро сека година учествувам во Галичка свадба и мене ми е честно да учествувам. Сварно е убаво, прекрасно, сите се во носи. Тука потекнува дедо ми, баба ми, татко ми и учествуваме на 5-6 пат. Одлично е, одлично е. Се е убаво кога се чува традиција во Македонија, така да презадоволна сум и преубаво е. Преубаво е традицијава да остане, да продолжи понатаму да се одржува. Стенува работ Божи Данија, сорабината Божја Стефана, во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Се прстенува работ Божи Дарија, сорабината Божја Стефана, во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Се прстенува работ Божи Дарија, сорабината Божја Стефана, во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Се прстенува рабината Божја Стефана, со работ Божи Даријан, во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Се прстенува рабината Божја Стефана, со работ Божи Даријан, во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин.
чувствуваме многу исполнето. Голема чест ни беше да бидеме зети невеста Галички на Галичката свадба 2024. Голема чест и за нашето семејство и особена гордост представува да се заштити традицијата на Република Македонија, да живее Македонија. Не е тешко, исполнително, како што каже и Даријан. Малку имате чувство на топлина, ама се проаѓа кога ќе тропне тапаната. Да аплицираат на конкурсот, да им се исполни желбата и да чува традицијата. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Доналд Трамп и покрај обидот за атентат продолжува со својата председателска кампања. Денес пристигна во Милвоки, каде што започнува 4-дневната национална конвенција на републиканците, на која официјално Трамп ќе биде прогласен за кандидат на партијата за Белата куќа. Пред тоа Трамп на неговата социјална мрежа напишал: «Планирав да го одложам моето патување за републиканската национална конвенција, но решив дека не можам да дозволам снајперист или можен атентатор да не натера да ја презакажеме конференцијата или нешто друго. Затоа заминувам во Милвоки каде што беше планирано», напишал Трамп. При излегувањето од авионот го пречекала армијата, а тој ги поздравил присутните со крената тупаница, идентично како и при нападот врз него. Атентаторот на Трамп, 20-годишниот Томас Крукс, кој беше убиен од страна на полицијата, бил бистар, паметен и тивок ученик и не покажувал интерес за политика, изјавиле неговите соученици. FBI соопшти дека неговиот профил на социјалните мрежи не содржал заканувачки зборови, ниту пак дека откриле некаква историја на проблеми со менталното здравје. Тие соопштиле дека тој действувал сам и дека се уште не го идентификувале неговиот мотив за атентатот. Крукс пукал со полуавтоматска пушка што ја купил неговиот татко. Во престрелката загина 50-годишен маж, тешко се ранети уште две лица, а поранешниот американски председател Доналд Трамп беше погоден во десното уво. Во експлозија на автомобил бомба пред ресторан во главниот град на Сомалија Могадишу загинале 11 лица, а ранети се 20, соопштила полицијата, обвинувајќи ги исламските бунтовници за нападот. Меѓу загинатите 5 лица биле случајни минувачи. Инспекторите рекле дека бројот на загинати може да се зголеми. Во експлозијата се уништени десетина автомобили и оштетени се неколку згради во добро безбедениот кварт во кој се наоѓа председателската палата, пренесува Reuters. Агенцијата наведува дека одговорноста за нападот ја презела милитантната група Ал-Шабаб, терористичка милиција поврзана со Ал-Каеда. Оваа исламистичка група со години се бори да го наметне своето строго толкување на исламот во земјата. Експлозијата се случила за време на пренос од финалето на Европското фудбалско првенство, а Ал-Шабаб се спротивставува на фудбалот, тврдејќи дека е против нивната религија. Најмалку 19 лица, од кои 3 потешко, се повредени во пожар на туристички брод во турското летувалиште Мармарис, соопштила командата на крајбрежната стража. Евакуирани се 96 патници и 6 членови на екипажот. Најголем дел од странските туристи скокнале во морето од запалениот брод и биле спасени од екипажите на блиските јахти и крајбрежната стража. Засега не се познати причините поради кои се запалил 20-метарскиот дрвен брод кој се користел за еднодневни екскурзии. Почитувани гледачи, тука е крајот на првото издание на Дневникот на ТВМ. Повеќе информации на нашиот портал tvm.mk и на профилите на ТВМ на социјалните мрежи. Пријатно!